Намалени се максималните цени на вкупно 336 генерички и 222 оригинаторни лекови, односно така наречени иновативни лекови. Намалувањето на максималните цени доведува до намалување и на големопродажните и малопродажните цени на лековите, кои ќе важат од 1. април 2018 година. Заштедата кај генерички лекови на годишно ниво изнесува 993.000 евра, додека кај оригинатори, односно иновативни лекови, изнесува 1.388.600 евра, или вкупно 2.381.600 евра.